ние не можеме пред време заради тоа што во јавноста се шпекулира или се кажува некои работи, не можеме тие да ги провериме. Не можеме да се впуштаме кога нема конкретно завршена постапка во која би ни се укажало дека овде има пропусти или има некои недостатоци во кои на кои би, ние би можеле да се осврнеме. Не можеме пред време некого да речеме дека ќе го елиминираме заради тоа што во јавноста се зборува едно или друго. Не знам на кој начин би го вршиле тој дел. Како не совет. Не елиминиравте така линчевистост или сепак квалитет или не се проблем? Не, кај неа одевме со... Зисто завише обвинителство, ќе тука сме. Да, кога сме кај Линче, ние 4 години побаравме извештај за работа. Таа во моментов е и на породилно и да избериме ќе биде на породилно.